Ла Ла Ленд освои рекордни 14 номинации, меѓу кои за најдобар филм, режија Дамијан Чазел и најдобар актер и актерка Рајан Гослинг и Ема Стоун. 14 години откако Чикаго освои Оскар за најдобар филм, повторно еден мюзикл е фаворит за главната награда. По осум номинации имаат филмовите Месечева светлина и Пристигнување. Покрај овие две остварувања и Ла Ла Ленд, за најдобар филм номинирани се и Огради, Лав по секоја цена, Скриени фигури, Манчестер на море и Гребенот на спасените, кој му донесе номинација за режија на Мел Гибсон, што беше вистинско изненадување. Оскаровката Мерил Стрип ја освои нејзината 20-та номинација за улогата во Флоренс Фостер Џенкинс, со што постави нов рекорд за актерски номинации. За најдобра актерка номинирани се и Ема Стоун, Натали Портман за Џеки, Рут Нега за Сакана и Изабел Ипер за Таа. За најдобар актер номинирани се Рајан Гослинг, Кейси Афлек за Манчестер на море, Виго Мортенсен за Капетан Фантастик, Дензел Вашингтон за Огради и Ендрю Гарфилд за Гребенот на спасените. Изненадување беше што изостанаа номинации за Хју Грант, Том Хенкс и Еми Адамс. За најдобар филм од неанглиско говорно подрачје номинирани се данскиот Земја на мини, иранскиот Продавач, шведскиот Човекот наречен Уве, австралискиот Тана и германскиот Тони Ердман.